Зошто некои луѓе имаат фетиш на стапала? Додека за многумина од нас стапалата служат само за одење, за други тоа е најубавиот дел од телото. Фасцинацијата со женски стапала знае да оди толку далеку, па според резултатите од едно истражување од 2006 година, токму тоа е најчестиот фетиш во светот. Но во што е тајната на фут фетишот? Иако жените повремено имаат фетиш на машки стапала, претежно ова е карактеристично за мажите. Фетишизмот за стапала, кој се нарекува и подофилија, е засилен сексуален интерес за стапала и обувки. Тоа е најчеста форма на сексуален фетишизам за инаку несексуални објекти или делови од телото, вели Колен Сигнер, експерт по сексологија. Еден невролог смета дека и стапалата и гениталиите заземаат слични области во соматосензорниот кортекс на мозокот, што може да објасни зошто некои луѓе стануваат сексуално стимулирани откако ќе помислат на стапала. Од друга страна, социологот Десмонд Морис вели дека фетишизмот кон стапала се формира поради некој травматичен настан во раната возраст кој вклучува стапала. Сигмунд Фројд сметал дека фетишите кон стапала се базирани на фактот дека стапалата личат на машкиот полов орган. Многу возрасни лица со фетиш кон стапала најверојатно влечат некои настани од детството, како што е траума од скокоткање. Други нагаѓаат дека нозете, како и гениталиите и градите, можат да бидат привлечни само затоа што секогаш се кријат и ретко кога се прикажани на отворено.